Порака ми стигнува и банката ми известува дека има случаеви кои што се за такви работи, за проневера да речем. Најотговорно тврдам дека банките се најсигурен систем за чување на личните податоци на клиентите, меѓутоа клиентите се тие самите кои што несвесно ги откриваат своите лични податоци на трети страни. Ние сме прва земја каде што од кај нас граѓаните се жалат на било каков вид на сајбер напади. Значи, прва земја сме во светот после американците. Најчестите мотиви од светските статистики што покажуваат, во 80% од случаевите се финансиски мотиви. Добре дојдовте во најновото издание на емисијата Само прашај. Само момент. Почитувани, потребно е ажурирање на вашите лични податоци. За да скратиме непотребно трошење на време, до одење на некој од нашите филијали, нудиме можност преку повратна порака да ни спратите ваше име и презиме, адреса на живење и матичен број. Колку мина од вас добиле порака на мобилен или по електронска пошта во која се бара да ги испратите вашите лични податоци? Банките се институции од доверба, затоа што се што имаме како финансиски или личен податок, им го доверуваме нив. Затоа, се почесто се злоупотребува нивното име, за да се дојде до личен податок преку измама. Овие сајбер измами популарно се наречени фишинг. Фишинг е форма на напад, каде што е еден битна форма на социјален инженеринг, со цел да дојдат до податоците на граѓаните. Без разлика за каков тип на податоци се работи, дали се работи за лични податоци, дали се работи за нивните финансиски податоци и така натаму. Чисто да пресликаме што е фишинг. Самиот збор доаѓа од англискиот збор фишинг, односно рибарење. Тоа е како, например, кога рибар оди да лови риби, ја фрла јадицата и чека некој да се фати. На сличен начин и во дигиталниот свет напаѓачите праќаат и лјадници имејлови, пораки, SMS пораки и чекаат некој да се фати на јадицата, односно да кликне на линкот. Имаме три вида на фишинг измами. Фишинг преко имејл, значи имејл фишинг. Имаме SMS фишинг или денеска модерно наречено смишинг. И најново имаме voice solicitation или voice фишинг, или најчесто може да го сретнете под зборот вишинг. Сите се овие англицизми кои се малце тешко да се преведат на македонски, така да не ми замерите што ги користам на англиски јазик. Во државата, генерално, најзастапен тип на напад се фишинг преко имејл, но во последно време зачестија и нападите со преко SMS порака. Веќе неодамна имавме SMS фишинг кампања, каде што беше инволвиран на македонски пошти, но на крај граѓаните кои оставија податоци таму, оставија финансиски податоци, односно броеви на дебитни и кредитни картички и потоа се јавуваат во банките со цел да превенираат на нивно извршување. Оние кои ги добиваат ваквите пораки честопати се чувствуваат помалку фрустрирано, бидејќи сметаат дека се мета на вакви потенцијални измами затоа што не се доволно дигитално едуцирани. Но дали секој може да се најде на листата на потенцијални жртви? Апсолутно. Мислам дека ретко има човек кој што користи социјални мрежи или интернет или било кој од тие, да ги речеме, нови канали на комуникација кој што останал имун да не биде мета на фишинг и на социјален инженеринг. Тоа ми е мене дел од професионалната кариера, мислам професионалниот ангажман, така да реално не сум загрижен. Значи, свесен сум што се случува, ја гледам и ја игнорирам затоа што тоа е единствениот начин да се надмине таа состојба, затоа што што помал одзив на пораките, на како од потенцијални одговори до испраќачот на самите пораки, дава подобро ја штити целата приказна. Во текот на денот, секој од нас сменува неколку улоги.
Во еден момент сте банкар, во друг корисник на банкарски услуги. Во еден сте медиумски работник, во друг само публика. Така и оние кои се бават со едукација на оваа област, во еден момент се само потенцијални жртви. Да ги ажурира податоците на интернет наместо физички во банка, да плати 1 евро за скап уред, да остави лични податоци зашто е добитник на вредна награда. Ова се само дел од пораките што секојдневно ги добива професорката Светлана Николовска од Факултетот за безбедност на незиниот мобилен телефон и на незината електронска адреса. Свесна е дека како и сите луѓе и таа е мета на сајбер измами. Јас ја знам проблематиката, затоа што во зависност од пораката. Значи некоја порака ја добиваш само така пораката, а некоја порака треба да одговориш на прашање и одиш чекор по чекор. И тука има уште тој податок, уште тој податок, уште тој податок. Е, се, ако се заглавиш до крај, тие од другата страна ги ловат податоците. Значи, на нив им е битно што повеќе да добијат податоци. Што повеќе да те задржат интересот за да ги извлечат податоците. Знаејќи каде може да ја донесе секое следно кликање, само бришала пораки. Праксата е толку честа што сега веќе не ги ни отвара. Но, како стигнуваат измамниците до контактот? Значи, од една страна имаме информација од јавен карактер, кај што, еве, дел од професорскиот ние што сме, на веб страницата ги има тие податоци. И кој што сака може да ги добие. Студентите наши сите ги имаат наши податоци. Но има и еден систем на испитување како некои, да речеме, како некои имејл адреси се креирани. И сега, за тоа што и криминалците се стручни во таа област и сега знаат од кои компоненти се креира која имејл адреса и кај ќе опали, опали. Измамниците никогаш не одат на слепо. Професорката вели дека и тоа се професионалци кои таргетираат групи и соодветно се подготвуваат што би било најдобро да им понудат за да се фатат на јадицата. Но обично младите, најмладата популација, оние од па некаде од 14 па нагоре, тие веќе ги знаат и они не обрнуваат внимание на тоа. А по подложна популација се оние помладите и најчеста мета, а посебно на фишинг напади, ама кои што се преку телефон. Или вишинг, што би рекле. И она важи се уште кај старите. Леле ми се јави од банка, ми ги бараат податоците. Значи, кај нив е страф за они нешто да не сгрешиле. И они брзо-брзо ќе ги дадат тие податоци. Според тоа што се одговорни и сака да исполнат својата обврска. Значи, има два типа на страф. Едните се страф дали се мета на напад, и едните не го сваќаат нападот, него страв дали се одговорни спрема институциите. Нашата анкета само го потврди ова. Фишинг пораки стигнуваат до сите, но секој на различен начин се справува со нив. Најмногу заглавуваат љубопитните и оние што веруваат во лесна заработка. Порака ми стигнува и банката ми известува дека има случаеви кои што се за такви работи, за проневерата да речеме. Не го отворам телефонот, до не го познам бројот. Не иду предвид. А мојот телефон ги има само мојата фамилија, никој друг. Знам човек кој изгуби 20.000 евра вложи некаде. Не е битно, не сакам да го кажам човекот. Изгуби такви, затоа што мислиш дека ќе заработи пари. Кој може такви пари да му дајат, пак да без никаков документ. И ги изгуби парите. Имам и бројот сега што ми се јавија. Каму идам, пензија сум, реком, нема, не работам више, ама вие сме фирма, добра, ова кредитот, кредитна состојба, тие работи, прашуваш. И ја го тадно, ги исклучив и толку. Да, ми има следната порага, дека мојот вујко од Нигерија ми оставил голема богатство. И што направите вие? Па не отворив пораката. Зошто? Па зашто знам дека измама. Како знаете дека? Па зашто немам вујко во Нигерија. Не давам изјава и готово, ништо. Не давате ваши лични да, податоци? Ништо. И што ќе ми направи? Така, ја мислам така и правилно. Што он со сила не може да ми земе, не е надлежен од мене да ме интервенира. Достапноста и употребата на новата технологија од сите генерации им ги отвори портите на измамниците. Статистиката покажува дека луѓето ги препознаваат и дека се жалат.
Според бројот на корисници во Република Македонија, корисници на интернет, ние сме прва земја каде што од кај нас граѓаните се жалат на било каков вид на сајбер напади. Значи, прва земја сме во светот после американците. А втора земја сме по однос на тоа како граѓаните ги пријавуваат. Значи, без разлика каков инцидент, кај граѓаните има веќе страф и паника. Веќе знаат, значи, меѓународот веќе се шири. Посебно за злоупотреба на лични податоци, нели во медиумите излегоа. И сега нормално дека имаат страф и паника, нема да му плакат кредит на некој друг, затоа што имаше неколку ситуации токму на тој начин. Да дојдат до лични податоци и после сето тоа да извадат некој си кредит. Се шири, да речеме, некоја анксиозност, страф, нервоза, паника, но ние јавноста треба да објасни дека како што се шири технологијата, така се шират и опасностите. Ако не успее во првата цел да ги добие личните податоци, тогаш измамникот се труди да го добие барем минимумот за да не биде бадијала труд, а тоа е да влее страф кај населението. Најчесто тоа и го постигнува. Секоја акција на измамниците е посебно осмислена и има свој мотив. Затоа упорноста е голема и внимателно се бираат зборови и ресурси за да се стигне до целта. Најчестите мотиви од светските статистики што покажуваат, во 80% од случаевите се финансиски мотиви. Некогаш се директни, некогаш се индиректни. Директни се, нели, кога ќе оставите вие ваша кредитна картичка, онаму каде што не треба, и тогаш директно ќе бидат извршени одредена сума на средства од вашите картички. Индиректни, вашите лични податоци, вашиот дигитален идентитет, имејл, лозинка, име, презиме, матичен број, нешто што може да се препродаде на црниот пазар, или евентуално да се употреби на некоја друго место и повторно индиректно да се дојде до некоја финансиска добит. Но постои ли начин како да се препознаат овие пораки? Може ли да им ги најдеме грешките на измамниците и со голо око, без некоја посебна експертиза да сватиме дека оваа порака е со лош мотив? Секако, има различни типови на напади. Најчесто се генерички тип на фишинг напади, но постојат и така наречени по мерка, односно се таргетираат посебни личности. Тоа се така наречени spear phishing напади. Но ќе зборуваме за генеричките фишинг. Пораки оние што секојдневно може да ги добиеме на нашите приватни имејлови, на нашите службени имејлови и во нашето сандаче. Секако така постои начин. Значи, прво треба да се запрашаме дали оваа порака е наменета за нас. Дали ние ја очекуваме оваа порака. Потоа треба добро да го разгледаме мејлот пред да преземеме соодветна акција. Живејќи во ова динамично време, каде што секоја секунда ни е важна, ние секогаш се брзаме да преземеме одредени активности, да што побрзо ја завршиме задачата и несвесно некогаш може да кликнеме на линкот кој е во самата порака. Начини како да препознаеме одредена фишинг порака. Првично, генеричките фишинг пораки најчесто доаѓаат со генерички поздрав. Значи, не ви се обраќаат вас со име и со презиме. Значи, ако доаѓа од банка, банката веќе го има вашето име и презиме, ќе ви се обрати лично на вас по име и по презиме. После тоа, секојаш во овие фишинг пораки се одржи некоја итност, некоја прикриена закана. Например, ако денеска не го направите тоа, тогаш веќе понудата утре нема да важи. Значи, ве тераат брзо да реагирате. Содржат понуди кои се премногу добри за да бидат вистинити. Например, добитник сте на iPhone 15 за само 1 евро, за само 1 денар. Идејата е, нели, да оставите вашата кредитна картичка за да биде наплатено демек само 1 денар, но идејата е да се соберат вашите финансиски податоци, да бидат злоупотребени на други места, верувајќи дека вие ќе добиете соодветна награда. Исто така, овие фишинг пораки може да содржат и малициозни прилози, кои можат да го инфицираат вашиот компјутер и да биде вектор на дополнителни напади.
Самите генерички фишинг пораки можат и да содржат граматички грешки. Но тоа во последно време не е ненамерно, иако многу од луѓето мислат дека заради Google Translate или слична работа ненамерно се прават тие граматички грешки или нападачите лошо ги конструираат. Сепак има една друга позадина. Тие во текот на денот ќе пратат десети цилјади пораки, може и стотици илјади пораки. Идејата е што таму и од другата страна имаат ограничени ресурси и ако сите 100.000 одговорат најнаш, тие нема да можат да ја продолжат комуникацијата со сите. Идејата да се елиминира голем дел од групата и само тие што се помалку способни да забележат вакви грешки, тогаш ќе продолжуваат комуникацијата со нив за да ги наведат да ги одадат своите податоци кои не би требало да ги даваат реално. Сепак, колку и да се игнорира, кога ќе добиете сомнителна порака со подпис на вашата банка, тогаш довербата ја губи силата. А најлошото нешто што може да и се случи на една институција е кога клиентите ќе почнат да се сомневаат дали и колку нивните лични податоци се безбедни онаму каде што ги довериле. Треба да разграничиме тука две работи. Клиентите ги откриваат своите лични податоци на банката со финансиска цел. Меѓутоа, и банката е должна да ги штити и ги штити нивните податоци. И во целиот, еве, од независноста навакај, од ниједна банка нема протечено никаков личен податок за клиентите. Меѓутоа, како што клиентите ги откриваат личните податоци на банките, клиентите сами си ги откриваат своите лични податоци на трети страни. И тука е суштината. Значи, сите сме бомбардирани со мејлови да се зачлениме некаде, за да добиваме некакви информации, дали ќе бидат попусти, дали ќе бидат новитети, дали ќе бидат информативен карактер. Значи, клиентите сами и доброволно ги откриваат своите лични податоци на некоја трета страна, а таа трета страна или е послабо заштитена и таа е нападната, па се откриени од таму личните податоци, или таа самата е составен дел на некоја ваква фишинг измама, па преку тоа. Така да најотговорно тврдам дека банките се најсигурен систем за чување на личните податоци на клиентите, меѓутоа клиентите се тие самите кои што несвесно ги откриваат своите лични податоци на трети страни. Банката не е изманипулирана, злоупотребено е логото на банката со цел да се добие, да се зголеми довербата, потребата од зголемена доверба за тој што е мета на измамата, полесно да ги открие своите лични податоци. Банката е прво и главно синоним на доверба и тоа е една од најважните карактеристики што ние како банкари ги имаме и тоа е нешто за што многу силно се бориме. Во таа насока, сите банки, целиот банкарски сектор и во земјата и во странство, активно работи на максимална финансиска, зголемување на финансиската писменост и зголемување на сајбер писменоста на своите клиенти, со цел да им долови однапред на што и како да внимаваат. На сите веб страни на банките има безбедни совети како да се користи картичката, како да се користат личните податоци. Имаме разни кампањи, каравани, финансиски училници за зголемување на писменоста во сајбер светот на нашите клиенти. Апсолутно веднаш штом ќе добиеме било какво сознание дека банката е инволвирана во некаков процес на фишинг, објавуваме на сите социјални медиуми и на страна на банката повторно дека банката не е составен дел на таа приказна. Мора да се внимава кои податоци клиентот кога, каде и зошто ги дава. Значи, сите елементи кои што постојат и кои што се на располагање на банките, активно, редовно и континуирано ги користиме со цел да ја зголемиме свесноста на клиентите за потенцијалните измами,
Затоа што тука банката ги штити клиентите, банката не е суштината, банката како банка сама и незиниот информативен систем е солидно заштитен по сите стандарди пропишани и сите норми и аспекти се покриени. Меѓутоа, суштината во сето тоа е да ги едуцираме клиентите да не паѓаат под влијание на, на таква, да речам, провокација со цел да се они да ги откријат своите лични податоци. Развитокот на технологијата ќе носи предности, но и главоболки. Измамниците секогаш ќе наоѓаат начин да бидат инвентивни и чекор пред потенцијалните жртви. Затоа, важно е да се знае дека. Најчести форми на фишинг се лажно предупредување од банката или друга финансиска организација во која од корисникот бараат да ги наведе личните податоци за да спречат да не дојде до укинување на сметката. Измами од аукциски веб страни, во кои корисникот се убедува да уплати одредена сума на пари за да купи одреден производ, а всушност, со тоа корисникот мислејќи дека купува некој производ, врши уплата на лажна сметка. Лажна порака од администраторот, во која се бараат податоци од корисникот, како што е лозинката, например. Разни известувања во кои се обидуваат да изнудат пари за лажни добротворни цели. Пораки со кои се намамува корисникот да уплати одредена сума на пари на лажна сметка. Пораки кои ви известуваат дека сте добиле лотарија и дека им се потребни вашите лични податоци за да може да ја подигнете наградата. Како да се заштитите од фишинг? Никогаш не одговарајте на електронските пошти кои бараат ваши лични податоци. Финансиските институции ги имаат вашите податоци, а мала е веројатноста дека некоја реномирана компанија ќе ви ги побара личните податоци по пат на електронска пошта. Никогаш не следете ги, не кликнувајте сомнителни веб страници. Најчесто таквите линкови се дел од некоја сомнителна електронска пошта. Никогаш не следете ги линковите ако не сте сигурен кој ги испратил. За оваа цел, корисно е да употребуваш дигитален подпис. Користете програм за филтрирање на спам. Овие програми ги намалуваат несаканите пораки, кои најголем број од корисниците ги добиваат секојдневно. Користете антивирус програма. Овие програми ги препознаваат малициозните софтвери, кои исто така можат да се користат за собирање на лични податоци. Редовно ажурирајте го софтверот кој го користите. Следете ја состојбата на вашата сметка. Користете добри лозинки и често менувајте ги. Добрите лозинки се состојат од комбинација на мали и големи букви, броеви и специфични симболи кои се тешки за побивање. Бидете во тек. Следете ги информациите за интернет фишинг. Со други зборови, бидете будни и кога спиете. Пријатно!